Стадион. Емисија за вашата вистина. Значи, ние сме партиски другари долги години, се познаваме сите. Значи, сите што сме влезени во трката за кандидати за претседател на Социјалдемократскиот сојуз сме долгогодишни другари. Години наназад сме поминале многу изборни циклуси, многу премрежија во рамките на самата партија, така што еднаш другар, секогаш другар важи тоа правило во Социјалдемократскиот сојуз. Не е борба на идеи, туку надпревар на умови. Ајде објасните го ова. Идејата е иста, умовите се различни, затоа што има една друга реченица, борба на идеи, тоа треба да биде најбитно. А славниот револуционер Гоце Делчев во секаков вид на надпревар вели дека ја разбира секоја борба како борба и поле за културен надпревар. Тоа е девизата на славниот Гоце Делчев. Но она што е преточена синтагма во 21. век, во тој контекст, е дека секоја борба е борба на идеи, борба на умови. Кога го кажав тој дел при мојата најава за кандидатурата, односно при предавањето на кандидатурата, мислев на следното, дека верувам дека сите кандидати за претседателската трка во Социјалдемократскиот сојуз ја имаат истата идеја, односно да го обединат Социјалдемократскиот сојуз, да го вратат единството, да ги исполнат очекувањата на членовите, симпатизерите, но и на граѓаните секако, и нормално да профункционира оној систем на обединување на умовите во рамките на партијата, односно надпреварот токму на тие решенија кои што ќе се нудат во овој следниот период да го дадат тој резултат. Мојата идеја е да ја вратиме Социјалдемократскиот сојуз како партија на победничките шини, бидејќи знаеме дека изминативе години излезе од тие шини. Возот има повеќе вагони, меѓутоа шините се едни. Не сум присталица на некаков транзитен период во периодот што доаѓа и создавање на некаква летаргија помеѓу членството и симпатизерите. Туку напротив, сметам дека имаме доволно време до парламентарните избори 24 година да коригираме се што беше очекувано од партијата, од поддршката што ја добивме од граѓаните и од членството од 2016 година, да ги коригираме нормално сите грешки кои што ни се ставаат на товар како забелешки од страна на симпатизерите, членството и пред се граѓаните, и да создадеме токму таква атмосфера на победа, а не атмосфера за која што верувам другарот Миле има подобро и поавтентично сеќавање од 2006 година, кога состојбата во партијата беше прилично наелектризирана и создаде атмосфера на фракционерство што подоцна изроди не само исклучување од партија, туку и формирање на нови партии од страна на одредени истакнати членови на партијата до тогаш, така што не верувам дека тоа би бил пожелен процес во Социјалдемократскиот сојуз, доколку не се пресретне и не се создаде атмосфера на единство. Знаете, ние сите велиме единство, но за единство треба искрен пристап. Не треба само тоа декларативно да го промовираме како некаква наша желба. За мене вистинско обединување е гестот кој што би се направил, а тоа е дали и колку сме спремни како другари во рамките на партијата да си подадеме рака. Во смисла, дали сме спремни да подадеме рака и на Максим Димитриевски, дали сме спремни да подадеме рака на сите оние кои што имаат некакви несогласувања во рамките на партијата, па затоа и една од темите на кои што говорам повеќе во мојата програма е решавањето на тие внатре-партиски конфликти, создавањето на процедури и секако процеси на отворена дискусија во рамки на внатре партиска дебата, од која што нема никој да
излезе незадоволен. Секако нема општо добро, не можат сите да бидат задоволни, но факт е дека секој проблем во партијата треба да се дискутира отворено и искрено. Само кратко, ќе ви пречи ако станете лидер, Заев да остане малку подолго време премиер? Тоа е едното прашање. И второ, како ве прифатија во партијата? Обично на почетокот како страно тело ве третира затоа што сте дојдени од надвор, не сте изворен со долг партиски стаж социјалдемократ, па сте биле во Светски македонски конгрес. Тоа е второто прашање. И третото, кратко да ми одговорите, веќе се појавија, зошто се кандидира кандидат кој што има судски процес за него, ама после тоа имаше секој треба да го почитува принципот на презумпција на невиност. Зборуваат за процесот за меѓународен сојуз на Бојан Јовановски. Повелете. Кое беше првото прашање? Не би почнало последното, Столе. Дали се согласувате, ако станете лидер, дали ќе се согласите Заев да остане неколку месеци? Колку ќе сака премиер, а вие да бидете лидер? Значи, јас мојот став по тоа прашање веќе јавно неколку пати го изнесов, а тоа е дека не сум сигурна дека кумулацијата на функции премиер и претседател на партија би бил целисходен и ефективен во периодот што следува. Сигурно и другарот Миле, а верувам и останатите кандидати се свесни дека премиерскиот ангажман, водењето на влада, координацијата на владиниот кабинет, комуникација со парламентарна група и така натаму се сериозни големи обврски, особено во периодот што следува, а партиската работа си бара исто така ист максимум со оглед на состојбите и генерирањето на прашања и полиња на кои што треба многу да се работи. Па во тој контекст и немам никаков проблем за поделба на таквите функции. Напротив, сметам дека би биле и пожелни во овој период, но и секако би биле на линија на она што сакаме да го правиме како кандидати. Знаете, мене од оваа сега позиција ми е тешко па и лесно да препознам кој кандидат за што се залага, заради фактот што јас подготвив програма за работа, за 4 годишна работа на партијата. Значи, не дека немам визија за тоа што треба да биде владин приоритет, со оглед на фактот дека учествувам во многу работни групи по однос на подготовка на повеќе изборни програми во изминати циклуси на Социјалдемократскиот сојуз. Знам што е реализирано, знам што не е реализирано и доволно е да се навратиме само на тоа што не е реализирано 2016 година. Секој кандидат ќе го има таа програма пред себе. Сметам исто така дека партијата не е партија од вчера, ниту пак луѓето што ја сочинуваат, раководат и членуваат во партијата, независно на кое ниво, се луѓе од вчера. И затоа не мислам дека новиот лидер дека историјата на партијата ќе почне од него. Ниту историјата на партијата ќе заврши со Зоран Заев, ниту почнала со Зоран Заев, а нема ни да заврши со Зоран Заев. Затоа сметам дека целокупниот придонес на генерации наши партиски другари, искусни партиски борци од 90-тите наваму, мора да се почитува, треба да се промовира, да се поддржи и секако да се слави, заради фактот што ние како државотворна партија, како што кажа и почитуваниот другар Миле, сме државотворна партија, во пред се интересот ни е државата, а потоа партијата и членството, може би заради и тој очекува некаков однос на партијата кон членството останува секогаш незадоволно и во споредба со другите партии нашето членство има многу поголема демократска слобода да казни и да награди во такви ситуации. Ремески, да не ве задржуваме, за овие двете кратко да ми одговорите прашањето. Би сакала исто така да одговорам и на прашањето како бев прифатен. Значи, другарот Миле
знае дека јас во партијата не сум од вчера и не сум прифатена така како што некој замислува дека сум прифатена. Значи, денеска на мојата веб страница ја објавив мојата партиска биографија, која што изобилува со сериозен ангажман од 2008 надаму. Тоа што сум била дел од Светскиот македонски конгрес е еден дополнителен придонес и за Социјалдемократскиот сојуз заради фактот што благодарение на тие мои заложби една од основните цели и постулати во статутот на Социјалдемократскиот сојуз стана и грижата за положбата на македонците во соседните земји. Тоа е и мој професионален ангажман и професионална ориентација, така што мојата поддршка ја имаат сите организации кои што се залагаат за одредени права и промовирање на одредени вредности, што секако нема да значат попречување на она што значи наш деклариран стратешки евроатлански, односно пат кон Европската унија. Ова за крајот само со презумпцијата кратко, ајде. Ова последното прашање. Значи сака да каже ако ве осудат, треба да си дадете оставка од лидер ако ви изберат. Па јас не би преудицирала Столена Умов баш заради контекстот на она што го кажа на почетокот, дека почитувањето на пресумпцијата на невиност е една од главните работи. Втора работа која што сакам во тој контекст да ја нагласам е фактот што треба многу добро да се размисли кога се случи креирањето на тој фата моргана случај, кој што наводно е случај во рамките на овие јавно обвинителски институции и зошто се креира. И не случајно јас го истакнав моментот на 19 дена женски активизам, затоа што тоа беше токму случај за мое политичко елиминирање, односно попречување на политичката кариера на еден, би кажала, решителен социјалдемократ и жена борец, која што се впушти во расчистување со одредени криминални структури и злоупотреби во рамки на безбедносно-разузнавачката заедница. Конзистентноста на моите ставови по однос на борбата против организираниот криминал и корупцијата и неискоренетите елементи на заробената држава од времето на Мијалков и Груевски го врати ударот кон најжестоките борци во Социјалдемократскиот сојуз и јас воопшто не мислам дека дебатата за меѓународен сојуз, Фросина и Социјалдемократскиот сојуз е продуктивна во овој период, затоа што јас и во една претходна емисија реков дека тој што не може да го препознае Социјалдемократскиот сојуз во случајот Меѓународен сојуз и Фросина Ременски има сериозен проблем, но тоа не е веќе прашање за некаква дебата, аргументација или контрааргументација во ова внатрепартиска битка, затоа што тоа го сметам и ќе го сметам како начин на некакво пропагандно субверзивно делување, би кажала, што не е на линија на она другарство кое што го промовира. Благодарам, Фросина Ременски, кандидат за лидер на Социјалдемократскиот сојуз. Стадион. Емисија за вашата вистина.